Молскавично овој пат реагираа институциите на системот по скандалозниот пропуст со штипјанката Драгица Панова, која административно беше прогласена за мртва. Со соопштение се огласи Фондот за ПИОМ, во кое меѓу другото стои: По разгледување на случајот на Драгица Панова од Штип, ве информираме дека денес се исплатени сите неисплатени пензии. Воедно ја информираме јавноста дека за направениот пропуст се преземаат мерки за расчистување на случајот. Филијалата Штип се извинува за настанатата грешка и напоменува дека од 6 мај има нов раководител кој ќе спречи било какви пропусти или грешки во работењето. Информираат од Фондот за ПИОМ. Драгица Панова е изненадена од брзата реакција на сите, но најголема благодарност вели дека му должи на ТВ Стар. Јас многу се заблагодарувам прво и прво на Телевизија Старт, што ми излезе у сусрет, што се реши мојот случај. И на сите институции што ми помогнаа, од се срце и пожелувам се најубаво. И многу сум и благодарна. И за коментари што се ми пишувале некои и што ми се понудија, за се многу благодарност од мое име. Случајот кој за само 24 часа го активираше народниот правобранител, Хелсиншкиот комитет и надлежните од ПИОМ, овој пат е експресно решен и поради јавната реакција на Панова. Оттука, ова е повик до сите граѓани од регионот кои имаат вакви и слични проблеми да реагираат до ТВ Стар, со очекување дека на идентичен начин ќе бидат решени и нивните ситуации.